Добро вечер. Идејќи навака размислував како да ве поздравам. Да ве поздравам со дами и господа, јас прво не личам како господин. За другари и другарки, со многу од вас не сум бил другар и не сум другарувал. Но единствен поздрав ми останува браќа и сестри Македонци. Овдека на оваа говорница застанав да кажам стоп на сите преговори и пазарења на оваа наша мала, но голема во срце и во духовност и во писменост и во све Македонија, која им ја покажа целата култура на овие денеска и утре што доаѓаат бившите. Ние не се расправаме за БРМ. Едноставно, ние сме Македонци и мора така да не прифатите како такви, ако сакате да има мир и на Балканот, и во Европа, и во светот. Иначе секогаш ќе ја бараме правдината, без разлика дали во ова пред мене Републичко собрание седат стотина наши Македонци кои не заслужуваат да зимаат плата. Кои секако ќе им побарам од нив да го вратат мандатот на овој народ овдека, да речат: да, ние, браќа и сестри Македонци, не заслужуваме да ве претставуваме во парламентарниот дом. Гледајќи вчера како пуштаат патишта и во тунел играт со музика, па излезите надвор да ве видиме што мора во тунел со плех музика. Дури и некои од нив се дрзна да им лепат пари на музичарите што имаа во џеп, мислејќи дека утре тие пари нема да важат со промена на името, али се зафркнале. Едини во ќар се музичарите што добија пари, другото ништо. Македонија ќе остане вечна, наша, мила и ние до последен дух ќе се бориме за незе. Ви благодарам, браќа и сестри Македонци.